Ветерот кој синоќе дуваше во Штип со брзина од 100 км на час откорна неколку дрва. Први на терен излегле штипските пожарникари кои интервенирале на магистралниот пат Штип Кочани кај селото Долни Балван, каде биле паднати две тополи, а сообраќајот бил во застој повеќе од час и половина. За среќа не е причината материјална штета и нема жртви во синоќешното невреме кое го зафати Штипско. Сообраќајот на овој патен правец од 5 часот изутрина е нормализиран и се одвива по влажни коловози. Во ранет утрешни часови околу 3 часот имаме дојава на паднати две тополи на магистралниот пат Штип Кочани, кој е поточно кај селото Долни Балван. На лице место е излезено едно возило со 6 пожарникари, патниот правец беше во застој некаде околу час и половина. На дрвото е отстрането и сообраќајот е пуштен во употреба. Утрово околу 8 часот имаме дојава на исто така паднато едно дрво на патеката према населба Македонка. Интервенирано е со едно возило, 4 пожарникари, дрвото е отстрането од патеката. Силното невреме, освен на магистралниот пат, 5 часа подоцна откорнал дрво и на новата пешачка патека, каде исто така интервенирала Штипската пожарна со едно противпожарно возило и четворица пожарникари и за кратко време го отстраниле паднатото дрво. Вакво време, проследено со силен ветер од Управата за хидрометролошки работи, велат дека во околината на Штип ке се задржи и во следните денови. Ветерот ке се задржи, ке продолжи да дува и во текот на денот, но и во наредните денови, значи денес ке биде јужен поправец, меѓутоа во текот на попладнето ќе почне постепено да се менува во северозападен и ќе донесе спуштање на многу студена воздушна маса од север. Во петок се очекува повторно да дува ветер со интензитет од 100 км на час.